Добро утро. Во следните минути ќе зборуваме за социјалните предпријатија, социјалното предприимништво, колку е тоа застапено кај нас во Македонија и каква е важноста на истото. Ќе зборуваме со Барбара Садовска, која што доаѓа од фондацијата Барка од Полска. Добро утро, good morning. And... Добро утро, nice to see you, nice to have this chance to talk with you. Thank you. Барбара, за почеток, еве виднаш би ве прашала, вие сте тука како дел од еден голем проект поддржан од Европската Унија, а се однесува на поддршка на социјалните предпријатија. Вие имате социјално предпријатие кое што се вика What was the name of your social? Барка Foundation, која што на вистина исклучително добро работи во Полска и сакате да го пренесете тој успех и кај нас. Како почнавте? We started 33 years ago in Poland. I was young graduate of psychology, and you know, it was transformation time. Many people left behind, many people lost the job, and they couldn't. Се започна пред 33 години, кога јас само што дипломирав психологија, тоа беше еден период на трансформација на општеството. Многу луѓе останаа без работа, многу мина беа заборавени, не можеа да се снајдат во тоа нова, таа нова реалност. И ние сакавме да покажеме дека сите тие луѓе се потребни, дека секој има свој потенцијал и дека може да придонесе во локалните заедници, во семејството, на општините. Така што почнавме да создаваме еден систем со 30 луѓе, почнавме да работиме со животни, да произведуваме органска храна, да соработуваме со локалните фармери и на тој начин им го сменивме нивното морално размислување, нивниот менталитет. Тие сватија дека исто така не се повеќе невработени, ќе можат на овој начин да го обноват својот живот. Меѓутоа, на самиот почеток, кога вие почнувавте, дали ви беше во прв план бизнисот, односно заработката, или пак се трудевте да им овозможите подобар живот на овие луѓе? Helping these people. This mission is the most important, you know, because when главната цел беше да им се помогне на овие луѓе што на некој начин беа заборавени од општеството. Фокусот беше на тие луѓе. Кога имате кога ви е фокусот бизнес и профит, тогаш тоа е експлицитно се однесува на една обична редовна компанија каде што главната цел е да се заработи. Нашата главна цел беше да се стави фокусот на овие луѓе, да се остварат, да се пронајдат можности за нивна повторна реинтеграција во општеството, да повторно тие се стекнат со работни навики, да се стекнат со нови вештини. Значи во Полска овие социјални предпријатија профитот што го заработуваат повторно се реинвестира. Иако јас сум, да речеме, менаџер или управител на едно такво социјално предпријатие, профитот не го дели управниот одбор, туку повторно се инвестира во самото предпријатие. Има ли позитивни примери од кај нас, од Македонија, кои што би можеле да ги споменаме? Односно, дали веќе се придвижува во некоја позитивна насока социјалното предприемништво кај нас? Да, you have a lot of beautiful examples. Like, I like very much Reto Nadesh community here in the suburban area of Skopje. Секако во Македонија имате многу прекрасни примери, веќе наведам само неколку. Еден од предградијата, да речем, предградските населби во Скопје, тоа е Здружението Надеж, каде што се активни 30 мажи луѓе кои што биле поранешни зависници од алкохол и дроги. Тие сега таму се на еден вид на рехабилитација, се одвикнуваат и преку работа, значи во таа социјално предпријатие, здружение, се занимаваат со столарство, вршат поправки на стар намештај, исто така прават нов намештај. Тоа е еден вид на процес на рехабилитација и на работа во исто време. Потоа друг пример е со господинот Гере Трипков, кој што долги години работеше како модел во Полска, но потоа заболе од едно ретко заболување, поради кое што се движи во инвалидска количка. И тој има за цел да произведува облека која што ќе им возможи на лицата со попреченост полесно да се облекува. Значи, облеката ќе ја произведуваат самите лица со попреченост, така што, например, наместо патентки има магнети и така натаму. Следен пример е продавницата за
облек за облека, користена облека, копче, каде што се вработени три господи. Таму може да се донираат, да се донира облека која постоа што се преправа и се продава. Друг многу познат пример е Сдруженијето Избор од Струмица. Таму исто така се ангажирани поранешни зависници од дрога и алкохол. Тие таму се занимаваат со производство на органски зеленчук и овошје. Имаат и еден вид на своја фабрика, каде што го сушат ова овошје и зеленчук и може да се набават нивните производи во Тинекс. Значи, на тој начин сакаме да потикнеме етичко купување и кај самите купувачи да се развие една свест за купување на вакви производи. Во текот на вчерашниот ден имаше и една конференција на која што јас имав можност и да ги запознаам дел од социјалните предприимачи. Го запознав и младиот господин Гере, за кој што денеска зборуваме. Ке имаат можност гледачите во некоја од скритните емисии да го запознаат. Навистина се согласувам дека станува збор за извонреден млад човек. Може ли малку повеќе за конференцијата? Која е целта на оваа конференција и ќе има ли понатака повторно представување? Вчерашната конференција представуваше можност да се воспостават контакти помеѓу социјалните предпријатија, компаниите, локалните заедници и банките. Значи, тоа е еден начин да се изгради тој екосистем што е потребен за да се развива ова социјално предприемништво. Се укажува на тоа дека на овие социјални предпријатија им се потребни грантови. Значи, ние сега во рамките на овој проект работиме на законската регулатива и на дефинирање на овие финансиски инструменти што би им помогнале на социјалните предпријатија. Исто така разговаравме и со Шпаркасе банка за можност да им се понуди специјален вид на заем или кредит со помала камата за оние социјални предпријатија што веќе се, да речеме, понапредни и би можеле да преземат ризик и да побараат кредит. Исто така, ова беше можност да се воспостави соработка со локалните единици на самоуправа, каде што тие би можеле да ги купат производите и услугите на социјалните предпријатија. Исто така, на овој начин да им се овозможи на јавните предпријатија да имаат пристап до јавниот пазар. Се зборуваше и за тоа дека во согласно законот за јавни набавки треба да им се овозможи да речеме да се резервира одредени договори за јавните предпријатија. На конференцијата се зборуваше за соработката меѓу приватните компании и социјалните предпријатија. Еден таков пример е со госпоѓата Јасмина Пешева, која што е основач на Мама Органа. Значи, компаниите во случај може да имаат различни улоги. Може да бидат како социјални инвеститори, може да бидат како ментори, да ги купуваат производите и услугите на социјалните предпријатија. Значи, целта беше да се сближат сите учесници во овој систем, да се подобро да се разберат нивните потреби и што може да се понуди. Значи, да компаниите да видат и банките да видат дека ние сме посветени, а и тие да видат дека ќе имаат некаков интерес. Approach to solve social problems and we need their understanding, their support. И само уште едно прашање пред самиот крај, може ли да ни кажете каква е состојбата во Полска, од каде што вие доаѓате, дали поради зголемиот интерес на социјалните предпријатија се намали невработеноста на населението? Да. So in Poland the role во Полска улогата на социјалните предпријатија е да се интегрираат повторно во општеството оние луѓе што се долгорочно невработени, поранешни затвореници, поранешни зависници од дрога и алкохол, жртви на семејно насилство, луѓе без родители и така натаму. Значи, важно е тоа што постои систем на подршка. Значи, има многу вакви како овој центар што е за подршка, каде што тие можат да добијат целосна подршка, како во поглед на градење на капацитети, воспоставување контакти за добивање на грантови и заеми.
Значи се очекува голема, бидејќи во Македонија е висока стапката на неработеност, се очекува на почетокот да овие социјални предпријатија да помогнат во таа смисла, а потоа следниот очекор ќе биде да се организираат социјални предпријатија што ќе имаат и општествено влијание. Значи ќе биде фокусот на иновациите, на одржливиот локален развој, на да обезбедувале, односно даватели на социјални услуги. Во моментов во Македонија има 30 на такви компании, односно предпријатија што нудат социјални услуги од различни видови. Министерството за труд и социјална политика е нашиот главен партнер во овој проект и нивните очекувања се дека на овој начин ќе им се најде ангажман на оние луѓе што се долгорочно невработени и на тој начин ќе се отргнат од системот на социјална помош. Во текот на разговорот споменавме неколку социјални предпријатија. Се надевам дека во следните месеци ќе има уште многу социјални предпријатија за кои што ќе зборуваме. Барбара, јас тука ќе ви заблагодарам за денешното учество во нашата емисија. Многу ви благодарам. Навистина ми е мило што можам да ги споделам моите искуства и особено ми е мило што сум тука за тоа што имате голем потенцијал за ваков вид на социјални предпријатија. А почитувани гледачи, ви благодарам и вам што не следевте и денеска. Продолжуваме понатаму со останатите содржини предвидени во утренски брифинг.